Анкета меѓу средношколци ја потврдува популарноста на никотинските кесички кои не се за малолетници. Многу опуштен се осеќам после тоа. Убаво ми делува. Ја имам другари што ги користат и вака кога ќе стаат под непце, у непцето се прави дупка. Во Инспекторатот за земјоделство се утврдува одговорноста на оние што незаконски дозволиле увоз. Северна Македонија е 39-та од 41 рангирана држава во Европа по медиумска писменост. Кој ќе ми каже што значи тоа медиумска писменост? Пионерски обиди нешто да се смени. Писмен си, ако веќе разбираш како функционира медиумскиот свет. Обвинувања дека лично градоначалникот Курто Дудуш гради на диво во Шуто Оризари и тоа не на една локација. Тоа е факт, јавна тајна. Имате докази? Апсолутно. Кога ќе имаме можност да издадеме градежни дозволи, тек тогаш ќе се спроведе и законот во Шуто Оризари. Разлики на терен, но и во владата на тема рудници во Струмичко. Но ние не сме надлежни и немаме обврска да ја завршиме работата на Министерството за животна средина. Министер за економија долго време во администрација и знае дека било каков акт, еден орган на државна управа може да издаде само врз основа на барање.